Дали Љубе Бошковски има председателски амбиции, дали е најпопуларниот во овој момент политичар во Република Македонија, какви се неговите односи со Никола Груевски и со партијата ВМРО-ДПМН, која некаде пред 4 до 4,5 години не ги задоволи председателските амбиции на Љубе Бошковски тама накаде 2004 година, дури имаше одредени размислувања за негово можно исклучување од тогашната партија. Еве 2 дена работа, снимавме на некои 10 на 15 локации. На крајот застануваме тука на камениот мост, кој е на некој начин символ на Скопје, меѓутоа и символ на таа поделеност помеѓу македонците и албанците. Како вие го доживувате камени мост? Вие страв да поминете од таа страна на Вардар? Не. Сега откога се вративте од как? Не, ни случајно. Јас пред некој ден бев на Бит пазар и за моје големо изненадување. Сам или со силно обезбедување? Не, потполно сам. Бидејќи јас имам од Истра добиено од моите пријатели пршути, одев да го оштра ножот за пршути. Оние долги ножеви. И ги прашав пријателите албанци кои не ги познавам за дали има тука негде оштрач на ножеви. Те ми кажаа дека во близината... Албанците се стручњаци за острачи на ножеви, веројатно. Добро, тоа е символика, но вистина е од лево на Бит пазар на влезот. И јас тамо бев дочекан најчовечки. Мене ми приоѓа буквално десетици албанци кои сакаат да се сликаат со мене, да ме прегрнат. Не ви префрлија нешто? Не се плашате кога ќе ве прегрнат? Видите, нешто да не заврши во вашето тело? Јас вака во себе си помислив, ако овде каде што има луѓе од Рачиново, од Љубанци, од делот каде што беше кризата 2001 година, не бидам застрелан, значи ме почитуваат. Не само што не бев застрелан, но бев многу пријатно примен и дочекан. Така да, за мене мостот има посебна символика. Не дели или не спојува? За мене мостот, моето убедување, мостовите, посебно камениот мост на кој прочекориле досега веројатно неколку милиони луѓе во вековиве зад нас. И многу големи и поголеми македонци од нас. Сигурно поголеми македонци и поголеми борци за македонската кауза, верувам. За мене мостот има посебна символика. Мостот е место за спојување, мостот е некогаш и место за разделби, но во мене мојата вера и мојата убеденост дека мостот ќе биде во така метафорички филозофски место за спојување. И јас така го доживувам мостот. Тој мост всушност како да символизира одреден стаклен зид кој не се гледа, меѓутоа постои во нашите глави. Мост кој не дели на 2 дела во Скопје, во Македонија. Мислам, тоа го слушам од моите деца, од моите пријатели албанци кои доаѓаат на другата страна на мостот. Овој мост ни случајно не е оној мост од Косовска Митровица или мостот... А не де Боже да не де Боже да тој мост. Ова е мост вистина на спојување, бидејќи фреквенцијата и она што јас го гледам и она што ми го кажуваат, дека во овој период, во овие неколку изминати години, вистина мостот е место за спојување, не за разделба. Љубе, сменете ли Македонија во овие 4 или 5 години колку што вие не сте во Скопје во Македонија? Па зависи во кој дел мислите, во економскиот, политичкиот, културниот. Кратко да кажеме. Не гледам некои посебни разлики, но мислам и убеден сум и тоа можеби јас го посакувам, но од ова што го поминав во овој период, сигурно Љубе 2001 година така слободно не би се шетал низ Бит пазар, ниту 2002 година. Значи и толку срдачно не би бил примен од албанците како што сум денес примен. 2 дена снимаме. Да. Беше напорно. Поминавме 10 на локации. Дали уште сте во кондиција да можете да пратите и да правите на такво интервју? Па јас сега влегувам во кондиција, 4 години молчам. Ви фалеше ли ова? Сигурно дека помалку ми фалеше камерата е мојата судбина. Сега некаде околу 19 часот и 15 минути, емисијата оди околу 20 часот и 15 минути, 24 октомври, колку што се сеќам тоа е ваш рогенден. Еве користам прилика да ви честитам рогенден. Да ви посакам многу среќа. Тука некаде завршуваме емисијата, многу здравје и се надевам за година 2-3 Љубе Бошковски на полна политичка кондиција на политичката сцена во Република Македонија со една среќна и здрава фамилија. Ви благодарам. Мојата фамилија е Македонија, моето семејство е Македонија. Јас сум убеден дека она што го давам за моето семејство ќе можам да го дадам и за Македонија. Многу среќа. Благодарам.
Ова беше емисијата во Центар. Јас сум Васко Ефтов. Вечера, почитувани гледачи, можете да проследите нашето телевизиско досие посветено на хашките денови на Љубе Бошковски. Ние се гледаме идниот петок во 20 часот и 10 минути со ново ексклузивно телевизиско досие и првото јавно и ексклузивно појавување на големиот мајстор на масонската ложа во Република Македонија пред лицето на македонската јавност. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си, а ние се гледаме повтор идниот петок од 20 часот и 10 минути.